Денеска општина Газибаба по 13-ти пат ги организира училишните спортски игри. Преку 1300 ученици од 11 основни училишта во наредните девет месеци ќе бидат вклучени во различни спортски дисциплини, почнувајќи од мал фудбал, одбојка, тенис, пинг-понг, со цел да бидат во спортските сали. Ова е навистина импозантна бројка и општина Газибава и понатаму ќе се грижи пред се младите да бидат во спортските сали, градејќи го својот здрав дух и здраво тело. Ние како општина и понатаму ќе се грижиме да ги помогнеме и овозможиме условите каде што нашите ученици и наставници да бидат во нови спортски сали. Нова спортска сала ќе се гради во основното училиште Вера Јосиќ и основното училиште Кирил и Методи, со цел повторно младите да имаат подобри услови за спортување. Стипендии за најдобрите талентирани спортски учесници надвор и во македонските меѓународни натпревари исто така издвојуваме. Ние сме препознатлива општина каде што во градот Скопје единствено во сите училишта ова го правиме во континуитет и ова ми претставува импозантна бројка која што и како, овај, учесници и како бројка дека во наредните девет месеци овие 1300 ученици ќе бидат заедно со своите наставници во спортските сали.